Оревите на радовишанецот Спасо Василев се најбарани на денешниот прв пазарен ден од оваа година во Штип. Едно од главните артикли денеска во првиот пазарен ден од оваа 2025 година, а во предвечерието на Бадник, се нормално постните работи. Разговараме со Спасо Василев од Радовиш, човек кој што е тука со својата тезга на градското пазариште. Господине Василев, што сѐ може тука да се најде? Све може да се најде. Оцет јабуков, крумит, киви и ореси. Дали овие ореви се ваши производства? Да, наши производства. Тешко ли е да се одгледуваат? Како? Па, тешко е, нормално. Колку време треба за да биде првата берба, да речеме? Е, сега не знам как да ти кажам јас колку треба. Оние се бер. Садите дрвото, после колку време? А, тоа е старо дрво, знаеш, кај нас. А добро, после година, две или колку? После 3 години. После 3 години? Да, може да раѓа. Тешко ли е да се одгледуваат ореовите дрва или не бараат? Не е тешко, не е тешко. Значи, посадиш ги, нормално, тоа ставиш ѓубре, наводнуваш ги ако има да вода. Да. И кога е обично бербата? Бербата е у септември. Велат, ореовиот лат е најдобар. Да. А дали е добро да се има ореови дрва во непосредна близина на домот? Дали е добро? Не е добро. Зошто? Зашто многу простор фаќа она. Или пак корените може? Да, да, корените многу, али она расте големо дрво. Големо дрво. Да. По што можеме да ги познаеме дека оревите се добри, квалитетни, без да се кршат? Мислам, што им одова според вашето искуство? Од дека да знам, бе, пошто некој има коштиляв што не се двоја, разбираш. Да. А некој има мек што се притисни и тоа се двоја. Малку такво притиснува, се двоја. И готово. Дали им давате совети на вашите муштерии, еве, кога ќе ги продавате оревите, да речеме, да ги употребат за нешто или? А, за баклави, за такви работи, значи, потребни се тие. Претпоставувам, ова е вашата сопруга. Како се викате? Мара Василева. Маре, кои совети им ги давате на домаќинките како да ги употребат оревите? Па, орајите се употребуваат за сѐ едно нешто. За слатки се прават, за баклави, за да се испечат, па да ги јадат и што да кажам. За сѐ. Да. Ги примаат тие совети? Да. Примаат ги. Што најповеќе сега бараат денеска? Што се? Денеска ораи, ја и киви се трошат, па што носеме, јапонски јабуки носеме и тоа се истроши и така. Да, ама поминато ви е времето. Да, поминато, ама земаја ги. На кој му треба, знаеш. Да. Добро, на крајот нека ви се честити празниците, божекни, да сте живи и здрави и да се гледаме повторно тука. И на вас нека ви се среќни и бидете живи и здрави. Што да кажеме друго?